За денеска темата е онака интересна тема за која ќе размислуваме. Јас си дадов наслов Отворено небо и ќе видиме зашто станува збор. Инако до сега зборевме за средбите кои Исус ги имаше со своите апостоли, со своите пријатели, помеѓу денот на Воскресението и денот на Вознесението. Тие се два моменти. Исус после Воскресението остана на земјата 40 денови. И имаше средби со повеќе луѓе. Ни живеевме во еден таков пост, како да кажем, пост-велингденски период, во кој црквата 40 денови од прилика се поздравувала со поздравот Христос Воскресна. Така, историски така црквата се поздравувала се до денот на Вознесението. Кога ќе размислам за тоа, 40 денови не се малку денови. Исус дефинитивно го поминал тој тест на тоа што викаме ние секоја чудо за 3 дена. Значи, ке се деси едно чудо и трае 3 дена и после станала нормална работа, како да не се десило. Мислам дека да се појавил еднаш после Воскресението, само еднаш да се појавил, може и ке беше чудо за 3 дена. Но вистина, еднаш се појавил, го нема толку. Но 40 денови тој постојано се појавуваше на своите пријатели, пред своите пријатели, јадеше со нив, разговараше со нив и во еден момент, како што вика апостол Павле, се појавил на повеќе од 500 души наеднаш. Знаете, тоа што читам, на луѓето како што читам, веќе не им било чудно Христовото појавување. Не им било чудно. Може би на почеток. Но 40 дена, знаете ли колко е 40 дена? Ние веќе заборавивме кога беше Великден. От Великден до сега поминале 43 дена поточно. Значи, во тој период, од Великден, кога славяхме Великден, пред колко седмици е тоа веќе заборав, значи, доста време има поминато, а Исус постојано се јавува на учениците на неговите пријатели. Значи, појавувањето на Исус веќе не е веќе чудно за учениците и за пријателите. Туку, средбата ги возбудува и носи некои нови чувства. Например, двајцата кои одија кон Емаус, ако читате Лука 24 глава, беа многу возбудени за таа средба. Петар во Јован 21 глава се фрли во морето и пливаше кон Исус, која свати дека Исус стоеше на брегот. Тие биле многу возбудени за тие средби. Во тој момент тој остави буквално се, Петар остави се, и брод, и луѓе, и риба, се што имаш остави и тргна кон Исус. Но после тоа возбудливо време, кој кулминира со Христовото вознесение, многу чуден момент, тие стојат, Исус се изборува и како што пишуваат евангелистите, отеднаш облак го засени, се отвори небото, облак го засени и го на некој начин го сокриот пред нивните очи. Последен таков момент доаѓа еден сушен период. Знаете, кога се појавува Исус и кога Исус ви кажува дека ќе се види со вас и така натаму, одете во Галилеја, таму ќе се најдеме. Други момент, знаеш дека ќе го видиш Исус. Но кога Исус кажува, подобро е за вас јас да заминам, тогаш е малце чудно. Што после тоа? Што следи? И знаете што? Сега во овој случај Исус на вистина замина. Го видо како замина. Што сега? Секако дека сега му веруваат дека тоа што тој го вети дека ќе биде подобро за нив, дека тој ќе го оствари тоа, но што следува тоа никој не го знаеше. Понекогаш сушни духовни периоди доаѓаат веднаш после искусување на најголемите чуда кои сме ги имале. Знаете ли што е сушен период? Еве сега ќе ви опишам отприлика што е сушен период. Сушен духовен период е кога се молите и чувствувате дека молитвите одат до плафонот и се враќаат назад. Достанот имате чувство дека вие тоа сами на себе се изборите. Сушен период е кога не можете да ја почувствувате таа радост која носи Господ. Сушен период е кога може би сте имале некој романтичен период, духовно, нешто многу интересно се случува, ама веќе ја нема таа возбуда. Тоа може да биде сушен период. Или ако сте биле малце по-духовно напредни од мене, да ви кажам, постојано го слушате Бог како изборува преку Библијата и така натаму, отеднаш читате
едноставните не гледат, не доживувате некоја живост. Чувствувате како едноставно тоа да го правите затоа што ете, навика имате и така натаму. Тоа е сушен период. Чувствувате како Господ да ја затворил таа небесна порта и едноставно тоа е тоа. И не знаете што да направите. Нема некој ветување дека ако тоа е тоа го направиш, сите би сакале вака. Диеме три чекори до тоа Господ како ти проговори. Да ги направим јас овие три чекори и Господ одма ќе ни преговори и да бидеме сигурни во таа работа. Луѓе постојано ме доаѓаат, чека се, вака ли треба, како треба, знаеш, да се осигурат дека ако тоа го направат, дека Господ обавезно ќе ги послуша. Има ли таква работа? Од мое искуство нема. Значи нема три чекори до Господов одговор, тоа не е автомат. Укој ако сакаш макијато, стиснеш и само треба да го избереш бројчето, нели? Се треба да подесеш колку шекер сакаш. Значи не работи така. И знаете ли што? Ниједен однос во вашиот живот не функционира така. Не постојат три добри чекори за другата личност да одговори на начин на кој вие сакате. Постои тоа? Ако мислите дека постои, тогаш немате однос со таа друга личност. Тогаш имате нешто друго. Ист и односот со Бог. Тоа е жив однос со Бог. Тоа е непредвидлив однос со Бог. Тоа е препознатлив однос, но непредвидлив. Понекогаш тие сушни духовни денови периоди, што е да се, доаѓаат веднаш после искусување на големи чуда кои сме ги имале. Има неколку примери ги наведам сега јас од Библијата. Например, моментот кога Илија, пророкот Илија, беше на брдото Кармел. Дали ја знаете приказната? Сега ќе ви прераскажам на брзинка, тие што не ја знаете. Што се случува? Во Израел, во Северното царство, има нов цар и има една нова царица која се вика Езавела. Ако не сте ја слушнали до сега, може би сте слушнале оваа лоша као Езавела е, многу е лоша, таква е. Езавела станува синоним за лоша личност, одмаздолјубива личност, личност која е склона кон идолопоклонство. Таа Езавела ги воспоставува боговите Ваал и Ашера во Израелското царство. И си носи не знае куп пророци, ги спотепува сите тие свештеници на Јахве, тие што го слават Израелскиот Бог, поставува свој пророци и сега вика, ова е, од сега натаму ова е државна религија, толку. Треба сите да се поклонуваат на Ваал. Илија е Божи пророк, многу силен Божи пророк. Многу силен. Ако читате приказните што се случуваат со него, околу него, ќе си кажете тоа е тоа. И знаете ли што? Илија беше еден од тие кои се појави на гората на преобразувањето. Исус кога беше на планината таму. Таму се појави Илија и Мојсе. Илија беше како представник на пророците. Многу силен пророк. Е сега. Илија се спротиставува на тоа и го предизвикува израелскиот народ на една епска битка на боговите. Јас така ја нарекувам таа. Епска битка на боговите. Тој ги предизвикува на Кармел. Знаете, јас во последно време гледам онака highlights, бокс од историјата и сакам да гледам некои епски битки помеѓу двајца тешкаши, например, кои се бореле. Боксот е интересна работа. Тие се луѓе, да ги видите пред вас, огромни луѓе, по скоро 2 метра високи, мускулести, силни луѓе, брзи луѓе, кои ги видите како се тепат, не ви се верува дека толков човек може да има таква брзина, толку да има такво темпо. Тие се луѓе кои го поминале в своето време во рингот целиот свој живот и во тоа инвестирува сета способност кој имаат, сиот талент кој го имаат, искуство од тренинзите, спарензи кои имаат, сила, посветеност и строгите правила на кои се посветуваат и се обидуваат да победат во тој ринг. Едно од најпознатите е она на Джордж Форман и Мухамед Али, кога се случува во Заер. Ако се слушнале на англиски, позната битка се вика The Rumble in the Jungle. Многу позната битка е таа, кога се тепа таму и Али, Мухамед Али победува таму таа битка. Јас сметам дека тоа што се случува на Кармел, тоа е едно 200 пати појака битка на боговите од ова на Мухамед Али и на Джордж Форман. На брдото Кармел, од едната страна ги имате 400 пророци на Ваал и жртвеникот со жртвата, а на другата страна го имате Илија како сам пророк
кој стои сам со жртвеникот и жртвата. Во оваа битка договорот е следен. Богот кој ќе прати оган од небото и ќе изгори жртвата, тој е вистинскиот Бог. Тој е договорот. Илија им дава предимство на 400-тините пророци на Ваал. И тие почнуваат цел ден да викаат, да славаат, да кој знае што се да прават, почнуваат да се сечат. Овој па Илија ги зафркава од друга страна, вика, тебе може спие човек, овој Богот, малце погласно викајте. Па овие почнат да се трескаат од земја, што ли се не прават? Дојде моментот кога Илија се моли на Јахве. И знаете ли што прави Илија? Илија вика вака: да се осигураме дека не правам јас никоја магија, истурете вода на жртвата. Три пати направите вода, да се полие жртвата со вода. Илија само кажа една молитва и оган паѓа од небото и не само што ја обзема жртвата, го топи и каменот. Илија извојува една огромна победа тој ден. Тоест, Јахве извојува победа, не Илија. Јахве извојува таа победа. Илија зема меч во продолжетот на приказната и ги убива сите тие 400 пророци. Пророчката служба е понекаш многу тешка служба. Фала на Господ што сум пастор, не сум пророк. Кој знае што се и треба да се прави. Во секој случај, тоа што следи после победата, по таа голема победа е многу чудно. Језавела, кралицата, разбрала за тоа и му се заканува на Илија дека ќе го убие. Илија бега и паѓа во страшна депресија, па дури се моли Бог да му го заврши животот. Сикате, како е можно после таква битка, после толку голема победа да има на таква сушна сезона, неверојатна сезона, во која Илија лежи под еден грм и чека, буквално чека да умре. Знае дека не смее да се самоубие, чека да умре. Господ му се појавува и кажа: Илија, што правиш тука? Вика, тоа е тоа, мислам дека заврши мојот живот, нема надеж, отприлика тоа е тоа. Сушен период. Уште една приказна од Стариот Завет ми е, и тоа е многу интересна приказна, Израел, која излегуваше од Египет. Нешто се случува слично. Сите тие се сведоци, израелците, на сите тие знаци кои Бог ги прави во Египет. И најголемиот знак секако во тој момент е преминувањето на Црвеното море. Морето се разделува, тие преминуваат како посул. И доаѓаат пред планината Синај. Го гледаат дури испуштањето на Божјата слава на планината и исплашени се. Го гледаат како Господ се спушта, се тресе планината, има чад, има што да ви кажам. Божјот пријател Мојсе, посредникот на израелците, влегува во густиот чад на планината, каде што всушност го прима Божјот закон, но таму се задржува 40 дена. Интересна символика, нели? Мојсе го нема 40 дена. И се што прават израелците? Ти чека, чека, чека. И веќе не им се чека. И предпоставува дека Мојсе е умрен, значи не може таму некој да издржи таму повеќе од 2 сати, тој чад, нема вода, што да ви кажа. Они прават така некоја рационална математика, Мојсе сигурно е умрен, на нас ни треба нешто ново. Што прават? Собират злато, прават едно златно теле и викаат на израелците: еве го Бог што те изведе од египетската земја, сега ќе му се кланяме. Сега, како е можно тоа? При мен не ми е јасно. Веројатно да сум бил таму, јаке сум бил, немојте во луѓе, не го, барем така се замислам, предпоставам дека ќе бидам првиот кој ќе таму ќе клекне пред тоа теле и каже: уу, колко е шајни, колко светка тоа теле, злато е направено, тоа е Богот. Знаете, ние веќе зборувавме, заборавивме кога беше Великден, а од Великден до сега има поминато нешто повеќе од 40 дена. Замислите тој период да бидете во некакво активно исчекување на некое најавено чудо, но тоа не се случува во тие 40 дена. Па тоа е многу време. Така си помисли Израелот. И тие му се поклонија на тоа златно теле. Има и трет случај кој е, да кажеме, добра приказна. Не е лош пример, туку добар пример. Тоа се апостолите во текот на воскресението, средбите со Исус
вознесението и таа пауза кога сега ја искусуваат помеѓу Христовото вознесение и Духов ден. Апостолите има слично искуство. 3 години со Исус, што да ви кажам, чуда на сите страни. Но видови раснување, па збунетост, но следи воскресение, па и средби со него. Онака емоционален, како се кажа тоа, ролер костер. Знаете, овие возовите што дадат лево десно. Не знаеш што да чувствуваш веќе. Дали си среќен, дали да плачеш, дали збуне. Тоа е тоа. А сега Исус е вознесен на небото и тој им заповеда да чекаат. Не им кажува за колку време, но им кажува дека не по многу дни. Ако некој од апостолите бил како мене, ќе бил малку напнат да дознае за колку точно дни станува збор. Пошто тоа е многу важно се организирам распоредот, кога до колку треба да бидам тука, колку време треба да се задржам во Јерусалим, пошто Исус им кажува, чекате во Јерусалим, они се од Галилеја. И се што значи тоа не по многу дни. Знаете, кога Исус кажува, ќе се вратам наскоро, веќе 2000 години има поминато, па не се вратам. Што значи не по многу дни? Доаѓаат тие дни и сега се во исчекување. Пауза. Како да сопира времето. И не знаеш што да правиш. Ќе ви кажам дека и ние сме имали слично искуство така на та некоја пауза, на тоа некоја затише, во кое се збунет, не знаеш што да очекуваш, не знаеш што да веруваш, не знаеш како да пристъпиш, како да се молиш. Беше 2005 година, јас бе во место кое се вика Гизицко, тоа е на северот од Полска, во многу хаотичен период од мојот живот. Студирав музика, служев во црква со млади, личниот живот ми беше хаотичен и несреден, духовниот живот бетер и ужасен, а јас се наоѓав на место каде нема галама, тоа беше во природа, на едно место каде што имавме 2 недели време се посветиме на размислување, на читање, на молитва, и знаете како времето да сопре. И сега нема веќе галама, немаше смартфони тогаш, немаше интернет, ништо тоа немаше. Таму кај што бевме, немаше. И беше онака затише. И не знам што да правам со животот. Имаше еден точак таму. Прв пат во живот се качев на квалитетен чуд точак. Сите до тога што се ги возал, беа онака размрдани. Се клацка, овој таму стегнат точак, па пошел да скокам со него. Беше интересно. Имаше кајак со кајак. Ама знаете што? Сите тие работи ги испробав, веќе не имаш што да правиш. Таква нелагодност, како тогаш, никогаш во животот претходно и после, тоа немам почувствувано. Сакав никога да побегнам од мојата кожа. Гледајќи на мојот живот, едноставно не можев да поднесам за тоа во каков хаос беше, колку неодреден и неуредно изгледаше мојот живот. Ужасен живот. И седо тоа се прикриваше со некоја галама во мојот живот. Знаете, пријатели, музика, визуална галама, серии гледање, што и да е. Игрици може би, појма нема. Сите тие работи го прикриваат тој хаос во кој јас се наоѓав. Мисля дека сум кул, а сум супер. Кој ги снема тие работи, го гледам мојот живот и почнам да се жалам сами од себе си. Катастрофа. Колку плитко прикрива все за тоа кој всушност сум јас. Бев многу плитка личност. Но тоа се случи чудо за мене. Од некоја причина која само Бог ја знае, тој ме повика во мисија. И сега тоа беше проследено со многу видения, со многу внатрешни потврди, со вистинска преобразба на срцето и на умот. И верувам дека, ако ја прашате Фани, ќе ви каже дека Живко, после таа година, малце по-друг Живко. Пред тоа бев еден Живко, со своји манири, потоа бев еден малце по-друг Живко. Кога се вратев, ми текнува дека една девојка од младинската група ми каже дека лицето ми било дори по-различно. Како да светело. Знам дека не сум мој се, јас сам, ама така изгледало моето лице. После тоа следеше еден период на чуда и Боже делување. Можеше јасно се почувствува како Бог работи, па следе и тие чуда. Искуства кои за мене се прекрасни сеќавања. Сикаш кога ќе седнам и кога ќе почнам да споделам што Господ се правеше во тие први тие неколку години, беше на вистина чудо врз чудо врз чудо врз чудо.
Но после тоа следеше еден мок, една пауза. Сушен период. После еден таков славен период, неизбежни се прашањата дека може би ти правиш нешто како што не треба. Знаете, кога имате еден прекрасен период, прекрасно чувствувате и отеднаш само мок се случи. Сикаш, чекај се, кај сгреши. Во кој период, во кој дел од мојот живот нешто не направив и го спречив тоа што ми се случуваше прекрасно нешто. Може би ке има некакви неуспешни обиди да се рекреира некоја чувство или на некоја искуство кое си го имал предходно, а си го взема здраво за готово. Ке се однесеш во некоја ситуација, ке пусиш нека песна која ти била убава и очекуваш дека некоја чувство пак ќе се врати, ама не се враќа. Сикаш, што е проблемот? Дали јас сум проблемот? Што да правиме тогаш? Темата, како што кажав, е отворено небо. Но што правиме кога небото се чини затворено? Што правиме во тие периоди? Имаш чувство како небото некој го затворен. Како и каде да го најдеме Бог тогаш во тие периоди? Како може да се слушне Бог во тие периоди? Како да примеме водство од Бог тогаш кога го чувствуваме како Бог да не ме слуша? Ако веќе мора да чекаме, тогаш моето прашање е, како да чекаме? Како да чекаме? Важна работа е дека ние не правиме ништо спектакуларно, освен на тоа што треба да чекаме на Бог. Ова е многу важно. Најважната работа во тие периоди е да чекате на Бог. Небото не можеме ние да го отвориме, то може само Бог. А ние треба да бидеме трпеливи. Ако ние се обидеме да го отвориме небото, веднаш ќе завршиме на две места. Едното место се вика очај, а другото место се вика идолопоклонство. Во случајот на Илија, очекувањето дека таа голема победа ќе донесе резултат кој тој го очекуваше, му донесе очај. Илија мислеше вака, сега веќе сите знаат дека Јахве е Бог, овие сите пророци кои го проповедаа Вал, ги нема, ги испотепав сите, сега веќе готово, нема кој да ми стои на патот. И само една жена ја завела и вика, сега ќе видиш ако те фатам, оче. Толку. Толку тежок оче што сакаш да умре. Во случајот со Израел, кога тие се обидаа да превземат нешта во своите раце, Мојсе го нема, што да правиме сега, дај да видиме ние нешто да измудруваме нешто наше, направија златно теле. Отприлика да толку одат нашите успеси. Во овој случај учениците беа верни на Исусовите зборови да чекаат да се отвори небото. Да видиме што правили тие во тие денови кога небото беше затворено. Имаме еден текст кој ќе го прочитам сега, се наоѓа во Дела апостолски, Прва глава, 12 до 14 стих. Тоа е веднаш после Христовото вознесение. Христос се вознесува и ова се случува. Значи, Дела прва глава, 12 до 14, вели вака. Тогаш тие се вратија во Јерусалим од планината, наречена Маслинова, која се наоѓа близо до Јерусалим, колку еден саботен ден одење. И кога дојдоа, се искачија во горната одоја, каде што престојува Петар и Јаков, Јован и Андреј, Филип и Тома, Вартоломеј и Матеј, Јаков Алфеев и Симон Зилот и Јуда Јаковов. Тие сите еднодушно беа постојано во молитва и молење, заедно со некои жени и со Марија, мајката на Исус, и со браќата негови. Амин. Навидом, може да ги кажете, па добро, што има во тој текст. Јас од овој текст видов четири работи кои апостолите ги направи, кои се многу важни. Тоа е, значи, нашата поставеност која треба да имаме кога чекаме во сушни денови, кога едноставно имаме чувство дека небото е затворено. Прва работа. Одиш таму каде што Исус ти кажал да одиш последно. Одиш на тоа место каде што Исус ти заповедал да одиш во последниот момент кога си го слушнал. Исус последно им кажа да одат во Јерусалим и таму да го чекаат ветувањето од татко. Без разлика на тоа каде беше нивното место на живење, сите тие отидоа во Јерусалим, онамо каде што
им заповеда Исус да чекаат. Во твојот живот не знам каде се наоѓаш во моментот. Не знам дали се во некој ептен славен период, каде што чувствуваш дека Бог секој ден ти избори по 100 збора, или се во некој сушен период, не знам каде се наоѓаш. Тогаш кога Исус ни кажува да одиме некаде, или да чекаме некаде, честопати имаме изговори да не чекаме или да се тргнеме од место каде што Исус ни кажал да чекаме. Честопати наоѓаме начини за да се снајдеме ние. Затоа што тоа место каде што треба да чекаме, честопати не е лагодно место. За апостолите, Ерусалим беше место каде што можеби не сакаа да бидат. И не само после Христовото воскресение. Пред Исус да биде фатен и распнат. И тогаш не сакаа да одат. Исус, апостолите знае дека во Ерусалим се наоѓа централната власт која не го сака Исус да биде жив. Тие тоа добро го знае. Во една прилика, кога Исус одлучува да оди во Ерусалим, тоа беше во, мислам дека во Јован 11 глава, апостол Тома вели на другите вака, да одиме и ние со него, па заедно да умреме со него. Тоа го кажува Тома, пред Исус да биде и распнат. Тие пречувствуваа за тоа што ќе следи во Ерусалим. Малку беа збунети на празникот Цветници, кога Исус триумфално влезе во Ерусалим. Тие може би очекуваа да се прикријат, како во 7 глава кога Исус отиде. Исус оде скришно во Ерусалим. Тие очекуваа може би Исус повторно вака скришно да влезе, да не е наметли, да не дигне галама. Исус влегува како цар. И сиот народ го извикува неговото име. И вика Осана, тој некој победнички, Осана значи спасине, го очекуваа да дојде. Малку беа збунети, јас верувам во тој момент. Но може би се им стана јасно кога го фатија Исус и го растнаа. И сите нивни стравови се исполнија. А сега Исус им кажа да се вратат повторно во Ерусалим. Не во Галилеја каде што им беше безбедно и лагодно, туку во Ерусалим. И тие го послушаа. Многу важна работа. Еден од првите принципи, зошто треба да бидеме таму каде што Исус сака да бидеме, дури и да е нелагодно, е затоа што ако не бидеш таму каде што Исус ти кажа да бидеш, ќе го испуштиш благословот кој допрво доаѓа. Што ќе се случеше ако некој од апостолите одлучува наместо во Ерусалим, додат во Галилеја, пошто таму им е дома, таму им е убаво. Спуштањето на Светиот Дух беше во горната соба во Ерусалим. Таму треба да го чекаш ветувањето од Таткото. Тоа е првата работа. Остани на местото каде што Исус последно ти кажал да бидеш. Не експериментирај, не рационализирај. Остани таму. Втора работа. Се искачија во горната одаја. Пред некој ден им објаснував на моите кеки што е одаја. Почитав мој текст и кажа што е тоа одаја, тоа е соба. Тоа е стар македонски збор. Горната одаја многу подсетува на последната вечер која Исус имаше со апостолите. Таа вечер Исус го постави сакраментот на Евхаристија или причест, во која подоцна ние ќе имаме заедништво. Но верувам дека тоа што евангелистот Лука сака да ни го прикаже е дека заедништвото во кое Исус ги повикал тие да бидат, единството за кое тој се молел последната вечер за неговите ученици, неговите ученици го имаат и го одржуваат тоа единство. Се искачува во горната соба. Тоа е едно ново единство. Едно ново заедништо преко кое се формира едно ново припадништо, едно ново семејство по моделот кој Исус го остави таа последна вечер. Втората работа. Остани со семејството кој Исус, со духовното семејство во кое Исус те поставил. По секоја цена. Немој да бегаш. Обично кога има сушни периоди, првиот нагон кој го имаме ние христијаните, немој да идам во црква затоа што можеби другите ќе приметат дека јас не сум во ред духовно, или ќе биде не сум доволно добар за да дојдам во средба со Бог и така натаму. Не сум. И знаете ли што? Прво нешто што се обидува непријател да направи да те отсече од заедништвото. Првата работа. Кога тој ќе те отсече од заедништвото, после се е полесно. Вториот принцип е, остани во духовното семејство во кое Исус те поставил. Не мрдај од таму.
без разлика ни што поминуваш во твојот живот. Верувај дека милоста Божја, помошта Божја доаѓа преку црквата, преку заедницата која Исус ја оставил на земјата. Трета работа што можеме да го видим, да видиме од овој текст е дека мене зборот што најмногу ме привлече внимание беше престојуваа таму Петар, Јаков, Јован, Андреј и така натаму ги набројува сите апостоли и после ка Марија, некој жени, Марија, мајката на Исус и неговите браки. Тоа не беше прошетка во Јерусалим, тоа не беше посета на Јерусалим, тоа не беше поклонение во Јерусалим, како што евреите знаеа да прават, туку тие таму се вселија, тие таму престојуваа. Тие има место на престојување. Таму каде што Исус им каже да чекаат, тоа беше нивната нова адреса. Каде што Исус ти каже да одиш, во никој случај немој да мислиш дека таму ќе одам јас и тоа ќе трае 2 минути, не прави такви математики. Во никој случај. Со Фани живеевме и служевме во Моноспитово, едно село Струмичко, 4 години. И сега, Македонија како држава генерално се празни, младите одат да живеат, македонските градови одат во Европа, таму некаде на запад заминуваат. А што мислите, што се случува со селата? Па селата веќе имаат само пензионери, никој нема таму веќе. Пред некој ден се слушам со баба ми, и баба ми се жалеше дека во Моноспитово нешто и ги изело сите кокошки. И тоа се нема случајно порано. Знаете што се случува? Толку луѓе веќе се имаат отедено од селото, што нема веќе земјоделци да ги работат нивите, и веќе дивите животни доаѓаат до самото село. И јадат од селото. И се хранат од кокошките, лисици, што ли све нема. Знаете, нашиот живот пред да се преселиме во Моноспитово, беше студирање во Хрватска, посетување конференции, кампови со млади, возбудливи концерти на секаде и одеднаш вуп, Моноспитово, штама. Како да застана земјата да се врти, така се почувствувавме. Затоа што животот пред тоа ни беше многу турбулентен, така, брз, секаде идевме. И одеднаш Моноспитово. Без разлика на тоа што бевме таму, ние знаевме дека Бог не повика да дојдеме во Скопје, и тоа сознание го имавме 3 години пред да се преселиме овде. Но во периодот кога престојувавме во Моноспитол, ако ме прашавте каде треба да бидеме ние, јас ќе ви кажав Моноспитол и никаде на друго место во светот. Таму Бог не сакаше во тој момент. Без разлика на тоа што таму немавме пријатели, немавме соговорници, немавме никакви финанси, немавме речиси ништо. Беше многу тежок период. Но знам дека таму требаше да бидеме. Таму ние престојувавме. Таму Бог работеше макотрпно на нас и не спремаше за оно кој допрво доаѓаше. Слушни периоди. Ако Господ те пратил некаде, немој да мислиш дека таму ќе останам 2 дена, зашто тоа ми е договорот со Бог. Остани таму додека Бог не каже да одиш на друго место. Какво и да е тоа место? И четврта работа, четврт принцип. Што правеа тие на тоа место? Е многу важно прашање. Што правеа апостолите? Како чекаа тие на тоа место? Кај што престојуваа? Тие сите еднодушно беа постојано во молитва и молење. Еден од македонските преводи вика беа во молитва и во молење. Не знам која е разликата помеѓу молитвата и молењето. Може би има некоја разлика. Еден друг превод вели вака: сите овие еднодушно и постојано беа во молитва заедно. Знаете, на Духов ден, оној славен ден, роденденот на црквата, му предходеше усредна, обединета и постојана молитва. Молитвата предходеше пред Духов ден. Пред да се спушти Светиот Дух врз нив, тие беа на иста бранова должина со Бог преку молитвата. Честопати разговараме со луѓе за што е важна молитвата, кој тој аспект на молитвата. Знаете, молитвата е однос со Бог. Молејки ние го запознаваме Бог, се запознаваме и себе си. Преку молитвата ние
на некој начин сме во исчекување, во разговор со Бог. Преку молитвата, ние сме спремни за тоа што Господ го има за нас. Молитвата и предходи на секоја духовна обнова. Молитвата предходи на чудата. Усрдната молитва предходи на действувањето на Духот. Зошто? Има еден старозаветен пример кој ни дава еден поглед позади завесата, позади сцената, да видиме што се случува кога ние се молиме. Пророкот Даниел е пророк кој бил сведок на многу чуда. Ако читате пророкот Даниел, ќе видите што се не поминал. Бил и во најпознате по Лавовската јама. Го ставиле со изгладните лави и го преживеал тоа. Сега книгата на пророкот Даниел е полна со видения, со апокалиптичен текст кој тешко се разбира, тешко се толкува. Во еден случај тој ни споделува едно своје искуство на усредна молитва и одговор на таа молитва. И за мене тоа е многу интересен текст. Ќе го читам Даниел 10 глава 2 до 5 стих. Вели вака: во тие дни, тоа е последно видение, јас, Даниел, тагував цели 3 седмици. Богата храна не јадев. Иначе Даниел бил еден од тие, како да кажам, царски советници. Тие што се, што да ви кажам, значи, тој е до царот. После царот е Даниел. Отприлика таква позиција имал. Во едно големо, огромно царство во тој момент. Вели вака: во тие дни јас, Даниел, тагував цели 3 седмици, богата храна не јадев, месо и вино не влезе во устата моја и не се мачкав со масла додека не завршија тие 3 седмици. А во 24-тиот ден од првиот месец се најдов покрај брегот на големата река Тигар. Ги кренав очите угоре и видов, ете, еден човек, облечен во ленена облека, а крстот му беше препашен со офирско злато. Даниел има видение. Гледа некој кој е сличен на човечкиот син. Тој се моли, пости и тагова цели 3 недели пред да добие видение и одговор на неговата молитва. Но тоа што изненадува е одговорот кој допрва ќе го добие Даниел од тој човек кој го гледа во видение. Неколку стига подоле, 12 до 13 стих, тој човек кој Даниел го гледа во видение вели вака, но тој ми рече: не бој се, Даниеле. Слушайте го, многу интересно. Од првиот ден кога го управи срцето свое за да постигнеш разбирање и да се понизиш пред твојот Бог, зборовите твои беа услишани. И јас сакав да дојдам според зборовите твои. Но кнезот на Персиското царство ми се противеше 21 ден. Но Михаел, тој е Божиот архангел, еден од првите кнезови, дојде да ми помогне, зашто јас бев таму сам, кај персискиот цар. Се може малце чудно ви звучи, како Стар Ворс да ви читам се некој, може ви поема нема. Звездени патеки, некоја сцена ви звучи тоа, што ви читам тоа. Малце апокалиптичен текст е тоа. Но тоа што тука го да знаеме, е дека во реалноста во која ние не можеме да погледнеме, има постојана борба. Духовна борба. За 20 и неколку денови додека Даниел се моли и пости усредно, се случува една небесна војна во која кнезот на овој свет се бори и се обидува да го изолира Даниел и да го приглуши Божјот глас. Се прашам што ќе се случеше доколку Даниел се откажеше на третиот ден. Колку траат вашите усредни молитви? Колку дена траат? Ако Даниел, толку силен пророк, требаше да се моли 21 ден за да извојува некаква победа, па колку треба и аз да се молам? Колку траат нашите усредни молитви? Што ќе се случеше ако Даниел се откажеше на третиот ден? Што ќе се случеше ако Даниел се помиреше со ситуацијата? Леле, тешко ми е 3 дена, тоа го прави сега. Па изгледа така треба да биде, знаете, на македонското. Па добро, може така треба да, што да правим се? Идемо дај. Ке се помириме со ситуацијата. Бог својата цел ќе оствари. Знаете, Бог не зависи од тоа што ние ќе направиме за неговите цели. Но Даниел немаше да има таа средба со Бог и немаше да ги слушне тие утешителни зборови и немаше да го добие тоа исцеление кој го доби во тој момент. Најголемиот пораз на тие поднебесни сили
е тогаш кога Божјото дете, без разлика на сомнежите, стравовите, на молкот кој го поминува, сепак одлучува да го следи Бог. И да го следи до крај. Да се моли, и да се моли усредно до крај. Една од тие приказни кои за мене беа многу интересни да ги читам, а тоа е една од моите умилени книги, се вика Писмата на душевадникот. Не знам дали ја знаете таа книга. Прекрасна книга е. Тоа е еден роман, тоа е една измислена приказна. Тоа не е теолошко четиво, тоа не е библиски текст. Тоа е една приказна која пишува К.С. Луис, познат писател. И приказната како тој ја пишува е следна. Постар ѓавол му пишува на помлад ѓавол како да го малтретира христијанинот. Му кажува упатства како да го искушува, што да му прави, што да не прави, да, и се обидува христијанинот да падне во верата. Отприлика за тоа се однесува таа книга. И во една од тие писма, кое тој постариот ѓавол му ги пишува на помладиот ѓавол, тој ги пишува за една состојба против која они не можат апсолутно ништо. Во многу аспекти ти може да искушуваат, но во еден аспект не можат. Вели вака. Кажува за кој ќе каже, кој ќе читам тука непријателот, постариот ѓавол мисли на Бог, пошто Бог е нивниот непријател. Тој се мисли на Бог, не може да ги искушува кон доблест како што ние можеме кон порок. Тој сака тие да се научат да одат и мора да си ја тргне раката. Ако и присутна и само волјата за одење кај нив, тој е задоволен дури и со нивните сопнувања. На некој начин сака да му каже, кога Бог на некој начин го учи христијанинот да оди, дури кога тој христијанин се сопка, Бог е задоволен затоа што ја гледа желбата кај христијанинот да оди во верата. Дури кога паѓа, Бог е задоволен. И затоа Бог сака да ја тргне раката од време на време, за ние да можеме сами да одиме. Тоа е поентата, нели? Вика вака, не биди заведен пелинчо. Нашиот идеал никогаш не бил во поголема опасност, отколку кога човек кој подолго време нема желба, но сепак има намера да ја врши волјата на непријателот. Гледа наоколу низ вселената во која секоја трага од него изгледа исчезната, прашувајќи се зошто е напуштен, а сепак останува послушен. Постариот ѓавол вика Пелинчо, Пелинчо му е името на помладиот ѓавол. Против тоа ние не можеме ништо. Кога христијанинот го гледа целото со звездие, се моли и се прашува зошто јас сум напуштен, зошто мојата молитва не е послушена. И покрај тоа одлучува да биде послушен на Божите ветувања, послушен на Божите упатства. Постариот ѓавол вика против тоа ништо ние не можеме. Како и да го искушуваме, не можеме апсолутно ништо. Во овие денови на чекање, учениците добро знаеа дека отвореното небо може да се види само преко едно место. Кога Исус не беше присутен со нив, кога Светиот Дух не беше во нив и преко нив да работи, тие знаеа каде да се свртат. А тоа беше Божиот збор. Ако читаме само неколку стихови подали во прва глава, Дела апостолски 15-16 стих, вели вака. А во тие дни, Петар стана меѓу браќата, имаше собрано множество околу 120 души и рече, браќа, требаше да се исполни писмото. Петар својот поглед го сврте кон Божиот збор. Бидејќи пишаниот Божи збор е жив Божи збор, тој се одзветствува како на секој збор кој сега би излегол од Божјата уста. Нема ништо различно. Кога доаѓаме во сушни периоди, кога имаме чувство дека небото е затворено, небото е отворено само со едно отварање на оваа книга. Веднаш небото се отвара. Го слушаме, го читаме Божјот збор. Чекањето не е пасивно чекање, туку активно чекање преку молитва и Божјот збор. Чекањето не е чекање во очај, туку чекање во надеж. Така чека апостолите.